Одложувањето на неколку кола поради настапи на женската фудбалска репрезентација на Македонија и предвреме освоената шампионска титула на кочанчанки го направија финишот на првенството неинтересен и безрезултатска и спортска неизвестност. Токму затоа надпреварите се одигруваат колку да се запази регуларноста на првенството. Така беше и за време на викендот, кога ЖФК Младост еднина СО до Ризари на гости славеше со 4:2 против екипата на Речица, а Кочани беше слободна. Кај другите прволигашки дуели се одвиваше според очекуваното. Во таква атмосфера единствено ЖФК Кочани има зошто да слави, бидејќи по освојувањето на Купот на Македонија во сабота на 7 јуни во Кочани ќе биде донесен и пехарот за освоената шампионска титула. По завршувањето на првенството, раководството на ЖФК Кочани своите активности ќе ги сконцентрира на подготовките за Лигата на шампиони. Желбата е групата во која ќе играат да се донесе во Кочани и Пробиштип. На тој начин, освен што ќе се зголемат шансите за обезбедување пласман во втората фаза во најелитното надпреварување, ќе се популизира женскиот фудбал кај нас, а не е за занемарување ниту финансискиот ефект.